На 7 хектари обработлива површина за житарици, 53 трактористи од цела Македонија денеска во Пехчево ги одмеруваа своите вештини во орање, борејќи се за првото место и пласман на светскиот натпревар во Кенија во 2017 година. А сега одиме само на обичното орање, отворање на права бразда, отворање, затворање, така. Ќе имаме повеќе категории, меѓу кои ќе имаме младинци, младинки, во тешки категории, во лесни категории, во зависност од нивното пријавување. Пехчево е за прв пат домаќин на еден ваков натпревар. За Пехчево тоа е еден добар момент за нашите земјоделци пред се да се запознаат со нови техники, со нова механизација. Секако тука имаме презентација и на земјоделски машини, нови трактори. А меѓу другото, најважниот момент е тоа што ќе се сретнат земјоделци од различни региони во државата и ќе споделат и ќе разменат секако искуства. На натпреварот, младите ја учеа вештината од возрасните, но и возрасните имаа што да научат од младите. Што ме поттикна? Да видим каква има механизација нова и да видиме како изгледа ова натпреварување. Прв пат се дешава во Пехчево. Иначе 40 години идам по натпревар. Имам освоено прво место на Македонија, второ место во Југославија. На Европско првенство имам учествувано. Тоа е најважно да се знае. Чистота на бразда, заорување на плевели, рамномерно распоредување на парцелата, да дое од едно до друг, од кај што влезеш треба да излезеш на истата страна. Да видиме како се работи, како се работи со другите трактори, други луѓе како работат, да понаучиме нешто, да видиме. Манифестацијата започна со презентација на нова земјоделска механизација. Настанот е во организација на Сојузот за техничка култура во стопанството на Република Македонија и Народна техника на Македонија, а Македонија, домаќин на Светско првенство на трактористи, ќе биде во 2022 година.